Imam je treto dete со редок синдром, Прадервили синдром, а сега има и уште една дијагноза, слип апнеа. Слип апнеата оди заедно со синдромот. Прво... Од кога се јави тој проблем со снипа? Да објасниме, тоа е... Тоа е прекин во дишење во сонот. А слип апнеата се јави уште одамна, има најмалку 5-6 години од кога има ја има слип апнеата. Ама сега беше има многу тешко болна и беше хоспитализирана на ендокринологија. Отидовме со температура и се влоши, состојбата се искомплицира. Па докторките од детска клиника се јавиа во некоја фирма во градов што го има апаратот Trilogy 100 кој што ги регулира слип апнеите. Беше направен тест за слип апнеа една ноќ и се докажа дека има 50 слип апнеи во еден сат кои што траат по 3-40 секунди, мешани слип апнеи. 50 пати престанува да диша. Во еден сат. Со апаратот, прв пат кога легна на перница, таа спиеше 9 сати. Воопшто не се помрдна. Апаратот ги регулира слип апнеите, а пошто таа немаше никогаш спиено, седеше, се мачеше цели ноќи, прв пат легна на перница, кога стана, дете во пееше, се прероди. Се чудеа и докторките, детето весело стана, инаку беше таа по цел ден кома, пошто немаше никогаш спиено, не знаеше што е перница. А апаратот ги регулира слип апнеите, значи има едно кругче се прави на самиот апарат. Детето ако диши еднаш, 5 пати диши апаратот. Или може да, ако детето диши еднаш 2 пати, па 3 пати апаратот, првиот пат, пошто таа немаше никогаш спиено, апаратот дишеше 10 пати еднаш таа, 10 пати еднаш таа. Значи, апаратот е чудо, чудо на медицината. Колку дена го користиш апаратот дека беше таму и што се случи? Фирмата нас ни го остави на детската клиника 4 дена апаратот. Вие платите на долг? Ние не плативме. Во почетокот тие го оставија да се снајдиме ние некако со пари или ако некој би можел да го купи во моментот, ама детската клиника не беше во можност така да го купи за толку време. Сигурно требаше да се направи некој тендер, сигурно има некои процедури што би требало да се направат. Детска клиника не можеше да го купи, а фондот пак не го плаќа апаратот. Фирмата дојде петтиот ден, нас ни го зема апаратот, пошто ние не можевме да го платиме. Колку чини? Апаратот чини 10.000 евра. Trilogy 100 се вика апаратот, го произведува Philips Respironics од Германија. Ние се чудевме 2 дена што да правиме без апаратот. Директорката на детската клиника направи надчовечки напори за да го земим апаратот, за да го остават луѓето, дури да се снајди некој ден, да најди некое решение за да може апаратот да го купи за детската клиника, па ние да го користиме или некој начин да ни помогни. Не си одеше жената од работа дома, седеше на работа, мислеше. Немаше начин како да се земи за тие 4 дена, пошто беше петок, сабота и недела. Во понеделникот веќе луѓето дојдоа и си го земаја апаратот. Детето остана во болница без апаратот. Немаше жива сила што можеше да се заврши таа работа, да остане апаратот кај нас. Јас и мојот сопруг и моите 2 ќерки бевме секој секунд под страф. И детето самото, пошто е големо, се плашеше како ќе спијам ноќеска без апаратот, да не умрам. Бидејќи таа е голема и се знае. Ние немавме друг избор, моравме да се јавиме во фирмата, што го продава овдека што е во Македонија, и прашавме дали има некој начин барем да ни одобрат да го изнајмуваме апаратот. Тие се нафатија на тоа, ние да го изнајмиме апаратот првен за 2 недели и плативме ние 25.000 денари, во моментот имавме толку пари во нас, пошто имаме и кредити. После тоа се договоривме, ни се јавија да поминаат тие 2 недели, да дадеме уште 50.000 денари, дадовме уште 50.000 денари, да ни го остават уште еден месец. А вчера мораше маш ми да отиде кај нив и да се договори, да потпиши на нотар.
Било веќе касно вчера, ноторот бил заминат и се договорија за утре да потпишат на нотар. Ако ние не го платиме до 30 овој месец, апаратот нас ќе ни го земат. Пошто не се, рекоја ние, не сме ни Црвен крст, не сме ни социјално, државата треба да го реши тој проблем. Како беше додека беше апаратот со тебе? Дали дишеше убаво со апаратот? Да. А без апаратот, кажи како беше без апаратот кога? Како спи? Без апаратот? Никако. Тешко? Тешко. Тешко дишеше? Цела ноќ што праеше емето? Седе. Не можеш да спиеш, зашто не можеш да дишеш? Да. Би сакала да го имаш тој апарат покрај да. Себе? Можеш да легнеш без, на перница некогаш без апарат? Не. Никогаш? Никогаш. Никогаш. Навистина во Србија, во Црна Гора, во околните држави, фондот го дава апаратот на сите вакви деца што му треба. Што им е необходен. Да. Што ќе кажат докторите дека навистина му е потребен. Директорката на детската клиника нас не излезе во голем пресред. Ни потпиша конзилиарно професор Кочова, доктор Елена Шукарова што ја водат ЕМА. Сите доктори на ендокринологија видоа дека детето се прероди со тој апарат и сите беа согласни да го добиеме тој апарат. Отидовме ние во фондот и не одговорија дека имаме и документ дека фондот не го плаќа тој апарат и на крајот се договоривме да собираме донации. Донациите тешко одат, пошто фирмите викаат дека сега му е забрането да донирале. Зашто смеле да донираат само на фирми, како, например, еве инкубатори на детска клиника, кревети и постелнини. Во таја смисла, вака, одат многу тешко донациите. Ние се плашиме, ако останеме без апаратот, една слип апнеа може да го однеси детето. А ова дете, сите 15 години, од кога е родено до 10, преживува на детска клиника. Од првиот месец па до сега. Со крајни, со надчовечки напори на сите доктори од детска клиника, бидејќи ние сме лежеле на повеќе оддели. Ако не беше таа детска клиника, немаше ни да стигнеме до 15 години. Можда детето ќе одеше уште првиот месец, првата година, третата или многу пати до сега. Без апаратот ема не може да спие ни една минута. Ни една минута. Кога беше Германија, има стигна до 60 кила, сега има 107 кила. Таа спиеше, ќе станеше еднаш два пати во ноќта, беше одморена, одеше во школу, се враќаше, нормално функционираше преку ден. Да појасниме, незината дебелина е поврзана со самата болест, така? Да, незината дебелина е поврзана со основната диагноза. А слипапнеите исто така се поврзани со основната диагноза, плюс допринесува сега и ненормалната здебеленост. А како ретка болест? Има едно од трите деца во Македонија. Четири деца во Македонија. Може да сега има пет. Дали државата ги покрива трошоците околу лекувањето? Дали за сите овие години вие сте добиле некаква терапија за незе, бидејќи знаеме дека лекувањето за ретките болести е мошне скапо? Лекувањето за ретките болести е мошне скапо. Прво, во Македонија нема изработено регистар на ретки болести. Не се внесени сите деца во тој регистар. Директорката исто отпочна со еден проект за внесување, за правење на регистар на децата со ретки болести. Меѓутоа и тоа ќе потрае, се надевам, бајди време. Бидејќи кај нас има уште деца, фамилиите што ги кријат, што не слушнале, што не стигнале во болница, или што не се дијагностицирани, или не се дијагностицирани, или немале вакви проблеми како има бронхопневмонија, циститис, немале потреба да стигнат во болница, па не се дијагностицирани, а има многу што ги кријат. Децата што не ги појавуваат во јавност, а ги чуваат само дома. Додека ние бевме приморани секој момент ема кога ќе се пожалеше да трчаме во болница, таа 37,1 ако има температура, одма кажува и ние одма трчаме. Така и ема стигна до 15,5 години, пошто тие деца овдека ретко и преживуваат и стигнуваат до оваа возраст. Значи, кај нас медицината некаде, и медицината, меѓутоа и очигледно и фондот за овие деца е толку се средствата.
Нешто недостасува. Нешто недостасува во самиот систем на... Не, знаете зошто? Постојат програми за ретки болести, меѓутоа никогаш тие програми не се остваруваат во целост. Не се остваруваат... Или се дава може би за едно зашто... до две деца. Да. Може обично би се викаат дава... дека нема финанси. Обично викаат дека нема финанси, а јас самата зборувам лично сега за Ема. Државата и луѓето што треба да знаат, може би се уште не знаат дека има неколку вакви деца и тие се многу малку и уште не си ги бараат правата. Ако било до мене лично, јас би одела, би отворила сите врати, како досега и што ги имам отворено, ама другите воопшто неколку деца што се сопрадервили ги нема. А, за нас докторите и директорката се би направиле и прават се. Меѓутоа, во рамките се... на можностите, дали рамките... вие некогаш ама... сте побарале во странство да отидете на лекување? Фондот да ви дозволи и да ви плати да одите на лекување во странство? Ја... Зборувам за лекување? Не. Ба, значи, кога имаше Ема 10 години, кога ние се, Ема до 10 години се водеше како дете со церебрална парализа. Бидејќи тој метод, фиш метод да се вика таја, што треба да се направи тест на детето, да се докажи дека е Прадервили, го немаше до тогаш аптека. Кога дојде таја метода, доктор Елена Шукарова ја диагностицира Ема дека е Прадервили синдром. И јас се соочив со една страшна реалност. Немав што да правам, немаше каде да се оди. Тука можеше само да се средуваат во нашава држава инфекциите кај Ема, а да се работи за самата диагноза немаше ништо. Ние сме најсречни што се појави овој апарат во низиниот живот. Така што нашата работа се намали барем ноќно време. И помагаме. Мислам, повеќе од обврските што треба јас да ги вршам самата за себе, ги намалувам за неа да ја помогнеме. Тука сме за се што ти затреба и помагаме при учење, ма да она не се занимава многу со тоа, повеќе сака вака да си игра со сложувалки, со такви некои поинтересни играчки. Зашто за се што ти притреба, тука сме јас и мојата сестра. Се плашите за незиниот живот, за ете тие гушење ноќно време кога престанува да дише. Значи, за тоа најмногу се плашевме ноќно време кога спиеше, секој издив и го слушавме. Ноќе се будевме, макар и сега кога апаратот веќе го има, кога се алармира, пак стануваме и тоа сите ќе станеме целото семејство. Во истиот момент и се наоѓаме во незината соба за да ја наместиме маската. Али мислам како што поминува времето, ние ќе се навикнеме на тој апарат. Бидејќи сме свесни дека тој го продолжува животот, дека не постои опасност од тој апарат. Го издајмнине апаратот, значи со имавне средства дома што ги спремам за децата за школа да му платам. Ние го издајмиме апаратот и собравме донација уште околу 50.000 и го зајавнеме на две рати до 30 мај ни апаратот на користење и нечета беа пред два дена беше од фирмата дечкото, ни кажа дека апаратот ќе си го повлеча додека колку не се плати во целост, пошто немали услови и они да го исплатат, да го да ни го дават на подолг период, значи епта ни е като крокот. Ние по фирми одам по фирми за донаци, а многу тешко иде. Значи имам ја преку, да не речам преку 500-600 врати чукнато влезено внатре, ама многу тешко не иде. Значи има луѓе што сваќаат, ќе пуштат по нешто и така ние околу 2500 евро имаме досега собрано. Па се надам дека ќе собереме донацијата цела комплет за 10.000 евро што кошта апаратот да го исплатиме за да може детето да живее понатаму по, како нормален човек, како сите што живеат, како инаку на 3 години уназад не легна на перница. Не можеше да легне на перница детето. Се во седечка положба, дури грбка и се направи на грбото што ја држиш само едната страна на главата. Сега Господ имало Господ, па легна еве месец и пол лежи детето на перница, убаво спие, мислам како секој нормален човек. Инаку како фамилија многу ни е, многу се тешки тие работи, многу тешки се. Од ова потешко нема, па плюс да се моли за донации уште тоа е потешко. Значи сила собирам за да влезам во една врата, кај еден човек да му речам вака и вака имам проблем ово, оно. Ама тоа е тоа, нема друг спас.